Прво послание на апостол Павле до Тимотеј, втора глава. Чедо Тимотеј, ова заповед ти ја предавам според пророштвата кои прво тебе те посочија да се бориш како добар војник, потпирајќи се на нив. Имајќи вера и добра совест, која некои ја отфрлија и претрпеа бродолом во верата. Меѓу нив се и Именеј и Александар, што ги предадов на сатаната, за да се научат да не хулат. Молам пред сѐ да се прават прозби, молитви, молби и благодаренија за сите луѓе, за царевите и за сите што се на власт, та да поживееме тих и мирен живот во потполна побожност и достоинство. Тоа е добро и угодно пред нашиот Спасител Бог, кој сака сите луѓе да се спасат и да ја познаат вистината. Зашто еден е Бог и еден е посредникот меѓу Бога и луѓето, човекот Христос Исус, кој се даде себе како откуп за сите, а тоа се посведочи во свое време. Па затоа сум поставен како проповедник и апостол, зборувам вистина во Христос, не лажам, како учител на незнабожците во верата и вистината. Мажите сакам да се молат на секое место, кревајќи чисти раце без гнев и расправи. Исто така и жените, облечени пристојно со срамежливост и чесност, да се украсуваат, не со плетенки, ни со злато, со бисер или со скапоцени облеки, туку со добри дела, како што им прилега на жени што и се посветуваат на побожноста. Жената нека прима поука во мир и потполна подчинетост. На жената не ѝ допуштам да поучува, ниту да господари над мажот, туку да биде мирна. Бидејќи најпрвин беше создаден Адам, а потоа Ева. И Адам не беше измамен, туку жената беше измамена и направи престап. Но ќе се спаси преку раѓање деца, ако остане во верата, љубовта и во светоста со разборитост.